Почитувана претседателка, не сум член на Комисијата за политички систем и ова е добар предлог кој што го кажавте, бидејќи, нели, како што кажавме, националната стратегија допрва треба да се развива и да се спроведува, не само за нотарите, туку кажав и за извршителите, значи тие се два органи во тоа, да речеме, правосудство. Добро е што имаме почетни тенденции на разбирање. Сите, претпоставувам и верувам дека сите колеги тука сме за да ја подобриме и што е најважно од се, како што велите вие, да се спроведе ова, да не остане мртво слово на хартија. Е, сега имам резерви по однос на она разрешување што велите во собранието. Тешко со кога имате, нели, парламентарно мнозинство, министерот, тој што би го предложиле за разрешување, обично останува. Значи, поентата е во тоа, како што велите вие, секој да има образ, па сам да си даде оставка. Вакви тектонски пореметувања кои што ги слушаме деновиве, дури и да не е некој одговорен, од морални, од етички причини си дава оставка затоа што не се сложува со тоа и знае од етички причини зошто се дава овој оставка. Само уште нешто, значи, закони предлагаат и пратениците, затоа доколку имате простор и можност, анализите кои што ги имате направено, не мора само до владата, дајте ни ги и нас, анализите врз основа на која што ја имате направено стратегијата и секако дека листата на закони во која што ние ќе интервенираме. Реплика, пратеникот Мартин.